Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Вака ти се допаѓа сетингов? Можам, ја мислам, добар шофер да бидам со ова, брат. Добро, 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 А ти си имал повеќе возачи низ кариерата? Сум имал. Да. Успешни, полууспешни, неуспешни. Ама знаеш, се со времето. Ја тоа, како да одберам поблаг збор. Ајде. Ајде да не биде краста зборот. Добро. Затоа што јас сум човек за кого како красти се лепеле луѓе кои во нормални околности не би можеле во иста просторија со мене да седат. Ти знаеш добар дел од нив, си имал таа чест да соработуваш. Да. Ти дури еднаш меѓу редови, кога беше многу помлад, дури некако неволно ми посочи дека не ми доликува, ти си заборавил, јас ги памтам работите што помладите ми ги кажуваат. Да, и тоа е една од лошите навики што успеав да ја поправам. Да не им давам шанса на небитни луѓе да бидат дел од мојот живот и уште мојата кариера да зависи од нивните постапки и уште да им давам добар дел од мојата заработка. Тоа не е лесно да се направи, човек. Озбилно, не се зезам. Да, ти си сведок како тоа функционираше, никој тоа не можеше да го разбере. Ајде да дадеме шанса на овој човек. Ајде, па се зближуваш со човекот, па семејството, па се зближуваш со семејството, па ги засакуваш сите. И одеднаш сваќаш дека прво знаеш дека те лаже, знаеш дека ти работи зад грб, знаеш дека е незаинтересиран да ти помогне. Сам себе си се, онака се зафркнуваш. Да. Не е еден вид работа против сам себе. Автосадомазо се вика тоа во Гол човек, автосадомазо. Автосадомазо, не е тоа. Па да, да, признавам, да. Да, и тоа како бреме, многу ми тежеше тоа, на плеките ми тежеше, разбираш? Кога знаеш дека некој те искористува, сите околу тебе го гледаат тоа, само ти не признаваш, затоа што од машка суета нема ништо по... Слушај, значи, сега имаш и една женска покрај тебе. Не знам дали е суета или не. Да, јас, знаеш дека не верувам во Господ, верувам во судбина и судбината ми ја прати. Така? Да. Слушај, убава година на крај испадна за тебе, не е лошо. Ја имам грижа на совест сега што разговараме ние, затоа што сите, верувам, 95% од луѓето оваа година ќе ја памтат. Точно. Како нешто најлошо во животот, а јас како година која ми го донела најубавото нешто што можело да ми се случи. Особено после муабетите кај тебе и уште на 100 места, дека жените крај, дека ова. На вистина не можев да поверувам дека некој може да ме загрее така, да имам една нова песна, љубовна, можеби ќе ти ја отсвирам. Ја земам и гитарата и сабајле го препрочитувам текстот да не го утнам, нели, бидејќи е нова. И се смеам сам. Љубовна, абе, тоа не е љубовна песна, таа зацопана песна, онака, така, знаеш, да, друго е да се заљубиш, друго е да се зацопаш. Да, бе, само тоа мислам. А се зацопуваат тинејџери, ваму таму. И знаеш, и тоа е една од убавите работи што и нормално мора да помине некој време да направиш cool, calm down, полека бе, каде? Каде? Кај си, злато, што правиш? Качуваш ли, пливаш? Да. Сега чекај, брат. Не, ама ме подисплаши само заради годините. Да, да, ама пак да сум барем на твои години, можеби друго нешто ќе... All in. А сега е all in, да. Сега е all in. All in. Сега е all in. Ја, човече. Убаво е тоа. Убаво е, а начинот на кој се... Е, како, кај се гледате, уствари, вие прв пат? Игор и Илина во Еден на еден. Оваа недела на Канал 5 во 18:30.